Тоа што паркингот на клинички ќе биде дигитализиран и пациентите со апликација ќе можат да најдат место, не значи дека цените ќе се зголемат. Ќе се плаќа исто како до сега. 30 денари по час. Онколошките пациенти ќе паркираат бесплатно. Ова го вети градоначалникот на Скопје Орце Ѓоргиевски по потпишувањето на договорот за закуп на паркингот со министерот за здравство Азир Алију, пошто сега градот и градски паркинг можат легално и законски да стопанисуваат со просторот и да градат монтажни гаражи, кои во прва фаза се планираат само кај гинекологија и кај црквата Свето Благовештение, кои треба да профункционираат дури од јуни, односно втората половина од годинава. Ќе биде имплементиран и така наречениот паметен паркинг систем со интегрирани сензори на секој паркинг место за детекција на слободни места. Камери со автоматска регистрација на возила, мобилна апликација за реално време на резервации и уплати, како и поврзување со фискални систем и е-управување. По истите цени и по повластени услови ќе ги користат пациентите овие паркинзи. Но ќе го решиме генерално хаосот кој што со години владае овде. Фокусот овде ќе не биде задоволување на потребите на оние кои што работат овде, на цел персонал во клиничкиот центар, но пред се на пациентите кои што никој од нив не доаѓа од мерак овде во клиничкиот центар. Со ребалансот на градската каса ќе се одвојат 3 милиони евра за монтажни гаражи. Пари со кои се планира, освен на клинички, каде ќе се вложува и во дигитализација, вакви паркинзи да се градат и во аеродром, Капиштец и Кисела вода, посочи Ѓоргиевски. Во прва фаза ќе предвидиме одредени средства во буџетот кои што ќе се однесуваат на изградба на монтажни гаражи, каде што приоритет ќе бидат монтажните паркинзи овде во клинички центар, но не е исклучува можноста да дополнително биде распишана постапка за на други позиции да бидат изградени паркиралишта во градот Скопје. Па некаде околу 3 милиони евра ќе предвидиме во првата фаза. Изградбата на монтажен паркинг, проектирањето и имплементација на таков систем ќе се биде обврскан операторот кој што тоа ќе биде избран за тоа да го прави. Градоначалникот вели дека безредие функционирало во претходниот период кога градски паркинг без никаков пишан документ со години стопанисувало со овој паркинг, а во својата каса само за 2024 инкасирало над 770.000 евра од клинички. Тој порача дека органите на прогонот се надлежни да го истражат и ова, но и други случаи на злоупотреби за да има одговорност и крај на незаконски постапки во државни институции.